На оваа седница сакавме ние како совет, како основачи на ова јавно претпријатие, да побараме информација за вистинската ситуација која што е во ова јавно претпријатие, пред да започне судска постапка која што по аналогија следи после поднесување на оваа кривична пријава. Побаравме од службите во единицата на локална самоуправа да ни достават информација во врска со финансиските импликации кон буџетот и на граѓаните на општина Прилеп и кон самата финансиска кондиција на ова претпријатие после евентуалната судска разврска, каде што би се докажало во една нормална судска постапка причината за поднесување на оваа пријава дали била исправна или не, односно колкави се штети нанесени во една таква постапка кон граѓаните на општина Прилеп. Исто така побаравме и ревизорски извештај од внатрешните ревизори на општина Прилеп, кои што се задолжени со пратење на финансиското работење на јавните претпријатија, да ни достават извештај за досегашното работење, а не да чекаме некоја судска разрешница, со што би ја симнале дилемата ние кон нас, советниците, дека подолго време самиот совет бил ставан во заблуда при разгледување и усвојување на финансиски извештаи, квартални, годишни или завршни сметки.